Околу 2,5 милиони евра чинат штетите од поплавите во Штип, Карбинци, Чешиново, Блешево и Кочани. Во овие првични проценки не се вклучени штетите и на магистралните патишта и мостовите, кои се под ингеренција на Македонија пат и на општините Пробишти и Бизерновци, каде што обилните врнежи и излијаните реки направија големи штети на патиштата и мостовите. Општина Чешиново-Облешево во саботата излезе со првичните нивни проценки за штетите во домакинствата, патиштата, мостовите и земјоделските култури, а истите изнесуваат 20 милиони 681 илјада и 635 денари, односно 339 илјади и 43 евра. Во оваа општина најмногу штета има направено кај земјоделските патишта низ полето и мостовите и таа изнесува околу 7 милиони денари. Штети се направени кај каналите, а е интервенирано и во санирањето на речните корита. Штетата овде се проценува на 5 милиони и 50 илјади денари. Штетата кај оштетените патишни мостови изнесува околу 4,5 милиони денари. Обштините своите извештаи од првичните проценки на штетите од поплавите според упатството до 7 март треба да ги достават до владата, пошто на терен треба да излезат и владините комисии. Извештајот од општината Чешиново-Облешево веќе е пропратен.